Тешко е да се каже, заради тоа што денеска имавме само една рунда на билатерални средби, во смисол представниците на различните политички партии со представниците на ЕУ и Соединетите Американски држави. Ги соопштивме некои наши иницијативи, наши предлози, меѓутоа немавме можност да ги споредиме. Така што претпоставувам дека на ваков начин повеќе ќе се одвиваат состаноците во следниот период. Очекувате ли конкретно да бидат прифатени дел од вашите предлози, бидејќи последните изјави од ВМРО ДПМН беа дека преговорите пропаднале, токму бидејќи вие сакате, како што рекоа, цензура на медиумите? Напротив, една од работите кои што ние активно ги говориме е да се намалат нереалните драконски казни за навистина несуштински работи со кои што можат да бидат загрозени медиумите, меѓутоа тој тип на спинови сме го виделе и во минатото. Она што станува јасно е дека да, опозицијата излегуваме со предлози заради тоа што сметаме дека оваа криза мора да се разреши. Секој кој што сака било каква правна, нормална, демократска разрешница, доаѓа со предлози. Тоа го правиме ние и очекуваме дека наместо да се делат дали се за или против, подеднакво конструктивни ќе бидат и останатите. Се разговара за датум за избори? Се уште не сме таму, заради тоа што она што мислам дека им стана јасно и беше прифатено од сите, особено од представниците на меѓународната заедница во изминатиот период, е дека прво мора да договориме како ќе се исполнат условите, а дури потоа кој ќе биде денот на изборите. Ние сметаме дека пакетот треба да даде одговор и на двете прашања. Како да дојдеме до фер и демократски избори и второ, кога тие избори да се случат. Значи дека се преговара за нова техничка влада? Затоа реков, се уште не сме таму. Она зашто сега разговараме, или тоа беа барем нашите предлози, е како да се решат прво двата услова за да дојдеме до фер и демократски избори. Тоа е, мислам, дека големата лекција од минатата година. Наместо фокусот на датум, фокусот да биде на тоа какви избори. Ние сметаме дека Македонија може да добие избори во релативно кус временски период, ако и ќе бидат фер и демократски избори. Изборите можеа да бидат такви дури и во април и во мај, меѓутоа немаше политичка волја. Предпоследната средба, уште едно прашање, имаше оптимизам дека се движите кон решение за избирачкиот список, се формираше таа некоја работна група, треба во среда да има состанок. Има ли договор, односно напредок, како ќе се решаваат тие 42 спорни 1000 гласачи и тие што треба се воделат по тие споразуми? Големата лекција од сите претходни години, би рекла, од преговори е дека додека немаме договор, не треба да имаме и нереален оптимизам. Ако има политичка волја, ова не се многу тешки прашања. Ова се прашања кои можевме да ги решиме и минатата година и пред 4 месеци, но немаше политичка волја. Додека се во ова не се заокружи и не го потврдат сите страни, јас барем не би давала преоптимистички или песимистички најави. Ќе видиме, секоја политичка партија сега има шанса да покаже дали навистина е за фер и демократски избори или само сака да глуми такви избори. Ви благодарам.